Kako si? Ali čekaj, da ti kažem. Ako je nešto pozitivna energija. Kaj si meni? Irina! Bravo sa onda. Znači, po povод 3. ноември организираме отворен ден на шахот, значи шах на отворено, поканати за сите шаховски пријатели. Денес ќе организираме еден специјален настан, кој што редко се има во Македонија. Ќе играме шах на големата шаховска табла на арт, пред арт на арт на штадот, по повод празникот 3. ноември. Се очекуваат голем број на шахисти од нашиот клуб, од шаховскиот клуб Прилеп, Пелагон, од женскиот шаховски клуб, како и околните населени места, а и сите добронамерни служени минувачи и пријатели на шахот. Ги очекуваме да дојдат и да се приклучат на оваа манифестација. Да.